Добровечер, честні патріоти! Добровечер, братя і сестри, щирим святом! Много ви сакам, много ви почитувам, много се гордеам со вас. Затоа срцето силно ми чука, а гласот ми трепери. Затоа и кратка ќе бидам. А оваа година, 2017, од Светската здравствена организација е прогласена за борба против депресијата, болест која го разорува телото и го поматува умот. Денес граѓаните се потиштени, несречни, живеат во неизвестност. Морам да се подсетам, бидејќи сум вознемирена, бидејќи многу ве почитувам и се гордеам со македонскиот народ. Оваа болест, оваа година не е само кај нас. Депресијата е светска болест против која се бори Светската здравствена организација и сите земји во светот. За да ја победиме неизвестноста, за да го победиме стравот, ајде, сите заедно, сите да се обединиме, без разлика на пол, на раса, без разлика на политичка определба, да живееме во слуга, мир и благосостојба. Ова е нашата земја, овде живееме, овде се гробовите на нашите предци, тука се домовите во кои растеме, и овде ќе живеем нашите поколенија. Оваа земја се вика Македонија. Оваа земја постоела. И ќе постои. Оваа земја, за оваа земја има чуено цел свет. Политичките партии да ги оставиме, нека си ја работа својата програма, за кои им дадовме доверба, и нека не забораваат дека будно ги следиме, затоа што ние им ја дадовме довербата. Доста е! Доста е од политички препукувања! Доста е од политички поделби! Ајде сите заедно, за да обстоиме, сите заедно за тоа што имаме една мајка Македонија, која ни ја дава силата да стоиме гордо пред искушенијата. Никој ништо не ни може, ние сме македонци!